Во неделата на терените на стадионот Никола Мантов се одржа долго најавуваниот хуманитарен натпревар за помош на Кочанецот поранешен фудбалер Даниел Митков. Натпреварот се одржа помеѓу ветераните на фудбалскиот клуб Осогово и поранешни фудбалери од македонската репрезентација. Идејата да се одржи овој хуманитарен натпревар беше да се помогне на Даниел Митков, кој во месец септември треба да замине на операција во Пекинг. Поранешните репрезентативци на Република Македонија со задоволство ја прифатија поканата да бидат дел од овој хуманитарен натпревар, меѓу што изјавија. Секако дека ќе прифатиме секој таков повик кога се работи за еден хуманитарен настап. Ние од се срце му посакуваме што побрзо да оздрави и да биде дел од нас на овие натпревари. Секако и поводот беше 90 години, значи, од постоењето на Осогово. Ние гостуваме повеќе пати, значи, кај што има потреба за вакви хуманитарни акции, ние секогаш сме тука за да помогнеме и тоа мислам дека треба и понатака секогаш да биде приоритет за тие луѓе, да му се помогне што може и секогаш радо се одзиваме. Ово е возвишена работа што доаѓаат сите репрезентативци на овој хуманитарен гест. Јас многу се радувам што еве баш во Кочани и се разбира причината која, да јас да му пожелам и сите да му пожелиме да проди, да протрчи и да игра. Иницијативата да се организира ваков натпревар беше на поранешниот фудбалер Саша Чирич заедно со кочанецот Виктор Евтимов. Јас заедно со претседателот на Фудбалска федерација Илчо Георгиевски имавме една идеја, што повеќе вакви натпревари со ветераниве да одржуваме низ Македонија. Како прво да го анимираме фудбалот во местата кои што биле порано фудбалски центри и сега моментално фудбалот е замрен. Паралелно со тоа, бараме и некоја хуманитарна цел на вакви манифестации, за да можеме колку толку да помогнеме на луѓе кои се во неволја. Јас случајно дознав преку порталите, интернет порталите, дека постои ваков случај во Кочани тука, за Даниел Митков, прочитав, го исконтактирав мојот пријател Виктор Евтимов. Така почна таа идеја. Нормално со разбирање на претседателот на Фудбалска федерација, сето тоа го надополнивме и еве сега собравме една солидна репрезентација на ветерани на Македонија и мислам дека, или се надевам дека љубителите на фудбалот во Кочани уживаат денеска во натпреварот. Даниел со солзи во очите искажа голема благодарност за сите учесници и присутни на натпреварот. Ова е за мене големо нешто. Благодарен сам, премногу, од срце сам благодарен на секој. За почеток сам благодарен на организаторите што покренаа иницијатива да се одржи овој натпревар. После сам благодарен сум на поранешните играчи на ФК Осогово. Преблагодарен сам на поранешните репрезентативци и на многобројната публика која доста во голем број дојде денес. Натпреварот заврши со резултатот 5:2 за македонската репрезентација, а беа продадени околу 700 карти. До сега Даниел има собрано нешто повеќе од 3000 евра, а за операцијата му се потребни уште 25.000 евра. Па се замолуваат сите хумани граѓани на општина Кочани да донираат за помош на нашиот сограѓанин.